Денеска во просториите на Општинската организација на Црвениот крст Кочани се одржа петата редовна крводарителска акција, што се организира секој последен четврток од месецот. Крводарителската акција се организира во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Штип, а е според годишниот план за работа на Црвен крст Кочани. Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска во просториите на Црвениот крст ја реализира предвидената мајска крводарителска акција. Акцијата е осма по ред што ја спроведува Црвениот крст во оваа година, а пета која се спроведува во просториите на Црвениот крст. Црвен крст Кочани изразува благодарност на сите крводарители кои денеска даруваат крв, затоа што дарувањето на крв е единствен начин за задоволување на крвните потреби и резерви. Воедно, денеска акцијата се спроведува со поддршка на екипа од Институтот за трансфузиона медицина од Штип. Од Црвениот крст Кочани како следна активност ја најавија доделувањето на дипломи и признание на активни крводарители по повод Денот на крводарителството. Црвениот крст традиционално секоја година доделува благодарници и плакети на крводарители за дарувана 5, 10 пати, 25 пати, 50, 75 пати, 100 пати дарувана крв. Најчесто тој вид на доделување се организира на свечен настан за, нели, на некој начин крводарителите да бидат уважени. Се планира за 14 јуни, тоа е Светскиот ден на крводарителите, како и секоја година, нели, да дадеме едно мало внимание на крводарителите кои цело време се тука, ја даруваат својата скапоцена течност и со тоа нормално ги задоволуваат крвните потреби и резерви во државата.